Сите, во нашето време мајка ми ќе прави сок од бозел, по нашки селски би рекле сок од бозојна. Е, така, здраво на сите. Здраво, еве, поздрав. Еве, ставамо вода овде. Ставамо вода. Колку вода на колку? Живке? Вода, ова е за да го растопимо шеќерот. Добро. Е, шеќер? Кило шеќер. Добро. 1 кг шеќер. Да го растопимо, 1 кило. 1 кило се растопи, значи. 1 кило, да. Добро. Ќе го измешаме да се растопи. Значи го мешаме да се растопи. Може и после, ама треба да се меша. Вака. Колку? Подобро сега ќе го измешаме. Колку треба да се меша, Живке? Бе, да се постопи, Ацко. Аха, окей, окей. Па после све како повремено ќе се меша бозојната со сокот, како што ќе стане. Ќе да видиме, еве га бозојната. Уф, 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 чекај како мирише. Уф, уф. Убајна. Природна убајна. Чекај да видиме. Ете. Значи, 1 кило на 13 литра вода, така? Така. Добро. Ова е само за шеќерот сега да го растопиме. Аха, окей, окей. Еве, сега ќе ставиме бозојната у садот. Добро. Што сме подготвиле. Добро. Исчистена е. Добро. Ја ставаме. Добро. Добро. Тоа е тоа. Ставаме едно лимунче. Може и не мора, ама не е на одмет. Ставаме шест лимунтуси. Шест лимунтуса, значи, се става. Да. Добро. Ова е по стар рецепт, така? Да. Сега ќе оставиме и шеќерот со водата. Добро. Добро. И сега ќе ставиме чиста вода. Изворска. Е, изворска. Изворска вода. Ротинска. Ротинска вода. Вака изгледа. Ајде, Живке. Е, да видите, вака изгледа. Ќе видите. Покажи го. Е, вака изгледа. Да видите. Сега ќе ставаме водата. Сега ќе се става вода. Поздрав до сите. Ставам вода. А? Ставај, ставај. Е, ставам колку? 13 литра? Да, 13. 13 литра вода. А шеќер зависи по укус, може и да се проба, кој сака поблаго, ќе си достае. Ти ќе река телефонот, Живке. Ако. Добро. Еве ти, Ацко. Дај. Ставаме водичка. Изворска. И ова ќе го промешуваме. Ова ќе се меша, колку време треба за да биде готов сокот? Е, сега сме го ставиле. Добро. Утре во истото време попладне. Добро. Истиот час ќе го процедиме. Аха. Треба да се процеди, а? Да се пие. Добро, ќе снимаме кога ќе го процедуваш. Добро. Луѓе сака да видат. Е, ако да. Значи, утре пак ќе направам уште едно видео. Ќе има процедување на бозелот. Поздрав до сите. Се надевам дека уживате во видеото. Ето, што гледате. Значи, ова е скоро готово, така? Готово. Сега ќе го мешаме. Добро, ставамо. А после, кога ќе се стопи шеќерот, може и да пробаме за шеќер. Ете го лимуните. Ако треба, ќе достаеме. Тоа би било тоа за денеска. Поздрав. А утре? А утре ќе процедуваме. Да. Поздрав до сите. Поздрав, поздрав, поздрав.